Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Пораката на Библијата. Библијата ја открива вистината за Бог. Сите тврдења во Библијата се вистините. Како прво, Библијата тврди дека е Божи збор. Бог комуницира на надприроден начин со човештвото. Само во Стариот Завет над 3000 пати е употребена фразата "Вака зборува Господ" или "Бог рече". Библијата е единствена света книга, во која Бог се откри себе си како вистински Бог. Не постојат други писмени извори со божествена вистина освен Библијата. Сите други, така наречени свети книги, се само човечка творба, без божествен авторитет. Библијата дава одговор на најсуштествените прашања во животот. Ни сите векови во историјата луѓето секогаш се свртувале кон Библијата за основните прашања на животот. Од каде сме? Зошто постоиме? Што ќе се случи со нас кога ќе умреме? Писмото или Библијата објаснува дека Бог како личност го создал светот совршен во секој поглед. Меѓутоа, во него влезе гревот и го расипа Божиот совршен план. Но таа го открива и Божиот план за спасение. Тие се најдлабоки прашања што му се важни на човештвото и на секој човек. Библијата ја открива Божјата природа. Таа го открива карактерот на Бог. Ако сакате да знаете каков е Бог, треба да ја прелистате Библијата. Поинаку нема да знаете ништо за Бог, создателот на целата вселена, на човештвото и на сиот животински и растителен свет. Библијата открива дека тој е љубов, праведен, свет, сегде присутен, вечен, сезнаечки и така натаму. Библијата ни покажува како да стигнеме до Бог. Постои само еден начин да стигнеме до Бог. Исус рече: "Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа при татко ми освен преку мене." Евангелие според Јован, 14 глава, 6 стих. Пораката на Библијата е јасна. Постои само еден Бог, Бог кој постои и кој сака да воспоставиме контакт со Него. Тоа може да се случи само преку Христос. Тој што ќе го признае Исус дека е од Бог испратен, Божи син, го има и таткото. Само преку Исус се доаѓа при Бог таткото. Библијата ја открива крајната дестинација на тие што не веруваат. Тие што го отврлаат Христос и пораката на Библијата ќе се најдат во најнепосакуваното место – пеколот. Тоа не е некоја црковна измислица за застрашување, заради авторитет и власт над луѓето, туку реално место на измачување. Павле вели: "Во пламенен оган за да даде одмазда на оние кои не го познаваат Бог и кои не му се послушни на Евангелието на нашиот Господ Исус Христос, кои ќе бидат казнети со вечна пропаст, далеко од лицето на Господ и од славата на Неговата сила." Ова е запишано во второто писмо до Солуњаните, 1 глава, 8 и 9 стих. Потоа, истиот апостол Павле во Филипјаните 2 глава вели дека секое колено и јазик ќе се поклони пред него, за слава на Бог таткото. Со еден збор, Библијата открива дека по смртта постои суд за тие што ќе ја отфрлат нејзината порака. Библијата има цел и историја. Таа не е серија со неповрзани настани. Таа ги покажува сите настани кои имаат една цел. Во Библијата има почеток со ветувања и крај со исполнувања. Го опишува развојот на цивилизациите, го опишува светот и неговото совршенство и завршува со нов свет, небесен, каде што ќе нема грев.
го опишува создавањето на светот и неговиот крај. Библијата е основа за науката. Некои можеби тоа нема да го земат предвид, сметајќи дека Библијата не е научна книга. Но мора да се знае дека Библијата непогрешливо зборува за темелите на науката. Многу нешта однапред се кажани во неа, иако науката не била развиена. Библијата има стандард на правилно и погрешно. Многу нешто од нашите современи концепти на законот се базираат врз Библијата. Таа ги има поставено сите стандарди на добро и лошо однесување. Многу сегашни закони во различни земји низ светот се врз основа на библискиот морал и концепт. Библијата ни кажува како да живееме успешно. Таа ги опфаќа сите области на човековото однесување. Ова ги вклучува односите помеѓу мажите и жените, родителите и децата, работодавците и вработените, пријатели и непријатели. Етиката и моралот се секогаш поврзани со верувањето во постоењето на Бог. Како резултат на таквата вера, се создава силен мотив на послушност и одржување на се што е добро, доблесно и честно. Библијата дава одговор и на потребите на човекот. Христијаните се зависни од ветувањата на Библијата, дека Бог ќе ги задоволи нивните секојдневни потреби. Апостол Павле напишал: "А мојот Бог ќе ја исполни славно секоја ваша потреба, според своето богатство во Исус Христос, нашиот Господ." Ова е запишано во Филипјаните 4 глава 9 стих. Во книгата на евреите се зборува за Божјата грижа за секој период од животот. Јас никогаш нема да те напуштам, ниту ќе те оставам. Евреите 13 глава 5 стих. Библијата не зборува само за некои општи работи, туку дава и практична помош на поединецот и на секој што бара помош од Бог. Библијата ветува дека ќе им даде благослов на сите кои ја почитуваат. Бог на сите генерации ги учи да ја земат и да ја читаат. Во книгата на Исус Навин е запишано: "Книжниот свиток на законот нека биде на твојата уста. Размислувај за него дење и ноќ, за да пазиш верно се што е напишано во него. Само тогаш ќе бидеш среќен и ќе успееш во потфатите." Тие што размислуваат на Божиот збор и што имаат стравопочит од напишаното, Бог ќе им даде благослов. Па мојата рака го направи сето тоа, и така сето тоа и настана, зборува Господ. Но кон ово јас ќе погледнам, кон бедниот и кон човек со поразен дух, кој трепери пред мојот збор. А во првиот псалм е запишено: "Блажен е човекот кој не оди по советот на нечесните и не стои на патот на грешниците и не седи во седиштето на подсмевачите. Туку волјата му е во Господовиот закон и за неговиот закон размислува дење и ноќе." Библијата е напишана со цел да создаде вера во Бог. Вера во Божиот Син Исус Христос и во тоа име секој да добие вечен живот. Еве што запишал апостол Јован. А ова е запишано да верувате дека Исус е Христос, помазаник, Божи Син, и верувајќи да имате вечен живот во Неговото име. Библијата е комуникација на човештвото со Бог, на секој поединец преку молитва, преку силата на Светиот Дух. Бог најде за сходно да разговара со нас само на тој начин. Бог како создател на сите луѓе сака да воспостави врска со секоја личност, со тебе, со мене, со сите. И на самиот крај, Библијата не е само книга, туку повеќе од книга, книга на животот. Таа јасно тврди дека е Божји збор кој го менува човечкиот живот. Таа ги дава одговорите на сите основни прашања што му се потребни на човекот. Бог да ве благослови, почитувани слушатели. Амен.